Рочиштето е одложено за јануари следната година. Голем интерес, многу медиуми, камери и новинари во претесната судница овде во Граѓанскиот суд. Не толку повеќе со тоа што Слободан Богоевски во едно интервју за една национална телевизија го објави денешниот датум на рочиштето, колку што тој со неговите изјави во истото тоа интервју ја разбранува македонската јавност. Судењето денеска се одложи затоа што од процесни причини, затоа што според тужениот, односно според адвокатите на Слободан Богоевски, не бил запазен законскиот рок од најмалку 15 дена за тие со жалба да одговорат на тужбата. Инаку, само да потсетам дека Слободан Богоевски е тужен од претседателот на ДУИ Али Ахмети и од поранешниот вицепремиер и за спроведување на рамковниот договор, дел од централната власт на Демократската унија за интеграција, Муса Џафери, затоа што во неговото сведочење, сведочењето на Слободан Богоевски за случајот поврзан со Маџар Телеком пред Њујоршкиот суд, рекол дека високи функционери, меѓу кои овие двајца, тогаш се споменуваше и поранешниот премиер Владо Бучковски, тој никогаш не поднесе пријава, односно тужба за клевета до Слободан Богоевски, иако најави дека земале големи суми на пари, се споменуваат 2,5 милиони евра од директорите на Маџар Телеком, кои што исто така беа под истрага. Целта е јасна. Тие сакат во ненадлежен суд да изнесуваат некаква одлука која би ја користеле во кривичната постапка која се води во Јавното обвинителство за организиран криминал против сите овие лица, заради да се амортизира мојата изјава и изјавата, постапката пред Њујоршкиот окружен суд, сметајќи дека ова е некој најлесен начин што ќе им помогне во таа постапка. Оттука е оваа постапка, иначе самата тужба за клевета, за исказ даден во судска постапка, не е дозволена. Тоа добро го знаат и тие што тужат и полномошниците нивни. Адвокатите на Слободан Богоевски изјавија дека тужителите, двајцата високи функционери на ДУИ, бараат од него во тужбата за клевета оштета од повеќе од 5 милиони денари. Повторувам, судењето се одложи, ново рочиште, подготвително рочиште на кое што ќе се изведуваат доказите е закажано за јануари следната година.